Здраво на сите! Кај што може да приметите, Вајкики репортер е повторно на терен и во овие 4 дена ќе престојува во ова преубаво место. Ние се наоѓаме во Јужна Србија на некои 440 метри надморска височина. Место кое што се состои од многу термални води. Сигурно предпоставувате дека се наоѓаме во некоја од нашите бањи, кои што ги имаме, нели, со наши понуди, ексклузивни понуди, каде што веќе големи групи ќе престојуваат за престојниот празник Водици. Дел од тие групи е и нашата група која што ќе престојува во овој хотел, а ова е хотел Планинка во Куршумлиска бања. И со таа цел, Вајкики тимот дојде да направи една инспекција на хотелот, да видиме каде ќе престојува нашата група.
која што работи овој хотел. Почитуваница надавам ви да ловивме дел од убавините на овој хотел, доколку одлучите да дојдете и да го посетите, во што ќе уживате во овие прекрасни базени, сауни, парни, бањи, исто така и прекрасната храна, која што ја нуди овој хотел, а услугата во овој хотел е појадок и вечера, со тоа што е шведска маса. Водите во овие базени се термални и минерални и степените се од 33 до 35. Водите во Кучумлиска бања, во хотел Планинка, се препорачливи за луѓето со болки во зглобовите, со постоперативни зафати, со различни бенефити, како по самата кожа и останати и работи кои што многу повеќе може да го добиете од консултација со медицинско лице, која што ви е на располагање кога би дошле нели да престојувате. Со таа цел топло ви го препорачувам да дојдете, да одлучите и да бидете гости од овој хотел, а сега јас отидов да уживам во истите. Ве поздравувам, се гледаме од наредното патување. Поздрав!